Една година од постоењето одбележува Здружението Благородна мисија од Кочани. За овој период неговите членови на волонтерска основа реализираа хуманитарни активности за помош на социјално загрозените граѓани, при што собираа облека и обувки. Активностите му беа претставени и на градоначалникот Димитровски, кој дојде во работна посета на Здружението. Од Благородна мисија рекоа дека имало голем интерес кај корисниците за помошта што тие ја обезбедуваат. Беа посетени од страна на наши корисници, особено значајно, нели, посетување имаше во месец март и април, 232 корисници го посетиле центарот тука и земале облека. Исто така значајно е за месец септември и октомври. Особено ова го поврзуваме со поаѓањето на децата во училиште. Значи, исто така, можат да дојдат сите што се заинтересирани и да си подигнат облека. Исто така бевме вклучени во Денови на кочанскиот ориз, во изработката на сувенирите. Мислам дека се задоволни сите кои што ги виделе нашите сувенири. Градоначалникот рече дека локалната самоуправа ја поддржува работата на Здружението и во иднина ќе обезбеди услови за реализирање на неговите хуманитарни активности. Како општина, заедно со институциите кои што ги имаме, се договоривме да ја продолжиме соработката и да овозможиме и сегашните активности кои што ги има да ги продолжат, меѓутоа и да ги прошират. Да ги прошират во смисла на зголемување на количините на артикли кои што ќе бидат донирани и во смисла на поддржување на уште повеќе семејства отколку што имаат до сега. Од Благородна мисија упатија повик за сите кои сакаат да донираат облека и обувки, да ги посетат нивните простории во близина на Ловниот дом. На средбата беше искажано задоволство од досегашната поддршка од локалната самоуправа, од Одделението за општествени дејности, како и од медиумите во општината, кои помогнале Здружението за кратко време да исполни поголем број активности.